Моторите и големите брзини се страст за многумина, но ако не се почитуваат правилата и ако не се внимава, често се опасни по животот. Во неделата на безбедност на мотоциклистите се спроведува кампањата „Безбедно на мотор“. Целта е да се посочи на опасностите при управување со мотоцикл без заштитна опрема, без дозвола, без почитување на правилата. Презентација на оваа тема се одржа и во Тетово, во организација на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. На неа учествуваа претставници на Општинскиот совет, локалната самоуправа и Министерството за внатрешни работи. Со оглед на потребите, заради сѐ поголемиот број на сообраќајни несреќи во кои што учествуваат мотоциклисти, Републичкиот совет заедно со многу други фактори во државата одлучивме да прогласиме Национална недела на мотоциклистите. Оваа година ќе биде од 16 до 22 јуни и за време на таа кампања ќе бидат поделени најпрвин флаери кои што се однесуваат на самите мотоциклисти и флаери наменети на другите учесници во сообраќајот за нивниот однос кон мотоциклистите. Направени се и плакати, ќе биде организирано во сабота и во недела во сите заинтересирани градови во државата парадно возење под името „Да видите колку не има“, со цел да ја подигнеме свеста за присутноста на мотоциклистите на нашите улици. Се одржуваат трибини како оваа овде, поречиси сите градови во Македонија, каде што директно сите инволвирани страни разговараат за актуелните проблеми за безбедноста на мотоциклистите во сообраќајот и од досега одржаните гледаме дека навистина многу нови идеи околу тоа како да постигнеме поголема безбедност се јавуваат. На крај, резултатите од сите трибини ќе бидат сумирани и ќе бидат доставени до сите надлежни институции кои што можат да влијаат и со тоа да ја зголемиме безбедноста на мотоциклистите. Ги прашавме граѓаните како кај нас се вози мотор, дали мотоциклистите се безбедни и дали ја загрозуваат безбедноста на другите учесници во сообраќајот. Дали со мотор низ Тетово се вози безбедно? Па не се вози. Зошто? Па не се вози. Носат кациги, последно време и тие со моторкрос прават голема бучава. И не возат како што треба. Мислим, треба да се преземат мерки во тој случај. А инаку ги гледам, речеме, надвор од Тетово, према Гостивар, и сметам дека брзината која, мислам, која имаат на тој автопат е многу преголема од дозволената, па и не е баш безбедно. Друго е четири, друго е две тркала. Па не би рекла дека е безбедно. Не носат кациги, сообраќај има многу гужва. Останува моторџиите кои и досега биле несовесни возачи да положат возачки испит, да носат соодветна опрема и да ги почитуваат сообраќајните правила. Така, велат познавачите, ќе се намалат сообраќајните несреќи и ќе имаме побезбеден сообраќај.